Педагошкиот факултет „Свети Климент Охридски“ во Скопје го одбележа својот 30-годишен јубилеј од својата работа. Како институција од неа произлегуваат педагошки кадри, наставници и негуватели кои потоа работат со најмладите и поставуваат цврсти основи за учење, знаење, размислување, социјални и други вештини. Министерката за образование и наука ја истакна важноста на факултетот и неговата незаменлива улога. Соработуваме со Педагошкиот факултет и очекуваме да продолжат со нивната мисија, исклучително значајна, и со реформите кои ги прават, а тоа е модернизација и адаптација на новите настанати времиња и новите настанати потреби во светот кој секојдневно брзо се менува. Очекувам да даде резултати сѐ она што тие го прават, затоа што де факто претставуваат исто така како и наставниците една од најважните алки во образовниот систем. Во последните неколку години, како што посочи деканката на факултетот, интересот постепено расте. Оваа година се запишале околу 150 студенти. Министерството ги стимулира матурантите да се запишуваат на овој факултет преку доделување на стипендии. Нашата мисија е да подготвуваме што покомпетентни наставни кадри кои ќе можат да одговорат на општествените предизвици со кои секојдневно се судруваат. Такви предизвици се инклузијата, дигиталната технологија, функционалните знаења и слично, така што нашите програми постојано се осовременуваат, се модернизираат во насока да одговориме на општествените потреби. Во подготовка се нови концепции за гимназиско и за уметничко образование, пошто ќе следат и нови наставни програми, нови учебници, нови испитни програми за државна матура, а кога ќе се сумираат искуствата, ќе се донесе и нов закон за средно образование.